Шумските полицајци од Прилеп, Битола и Македонски Брод денеска излегоа на мирен протест пред своите станици, поради како што обвинуваат политичките притисоци кои што се правеле врз нив од страна на власта и нелогичните партиски мотивирани прераспределувања на 40-тина шумски полицајци во Македонија, од еден во друг град. Плус сега морале и да патуваат на свој трошок и до 50 километри. Од шумската полиција во Прилеп се преместени двајца, еден во Битола, другиот во Македонски Брод. Врз нас вршат голем притисок, почнува и по телефони од СДС да се јавува за овој притисок да вршат, да не смееме ништо да зборуваме. Кога ви ѕвонат? Ова е нонстоп. Ѕвонат со скриени брои, со заканувачки, со се прават. Али ќе го издржиме. Јас сум преместен на 29 октомври од Шумско-полициска станица Прилеп во Македонски Брод. А друг колега е преместен од Македонски Брод во Кичево. Плус околу 8-9 илјади денари плус за патни трошоци. Значи, до моето работно место, од дому имам 40 километри. Превоз нема, одам со сопствено возило. 22, 23 работни дена во месец. Велат дека прераспределувањата се нелогични, затоа што биле направени под изговор за зголемен обем за работа, а имало само размена на шумски полицајци. Јас сум од ШПС Кавадарци во ШПС Прилеп. Со сопствено возило сум, може да го видите ако сакате. Тоа е, трошкови се преку 8.000 динара. Сето е политички. Намерата е тоа, да се откажеме од работа, ама не се откажуваме. За да се вработат нивни. Ние одовде бараме, како синдикална организација, сите полицајци кои се разместени во Македонија да бидат вратени во своите матични полициски станици, во спротивно, за во понеделник е закажан генерален протест пред Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство. Шумските полицајци обвинуваат и тоа дека немале никакви униформи, оделе на работа во цивилна облека, немале доволно опрема и возила, а нивниот број бил далеку од реалната потреба. Овие преместувања биле само дополнување на хаосот кој владеел со години во овој сектор. Протестите кои започнаа вчера, утре продолжуваат и во други градови.